Добро вечер. Мој вечерашен гостин е Буријан Дјузелов од Македонскиот центар за меѓународна соработка. Разговараме на неколку актуелни прашања. Буријан, добро дојде во 10 минути за прв пат. Добре најдов. Знаеме дека деновиве во фокусот на вниманието е одлуката за повлекување на аболицијата од страна на председателот Иванов. Повлекувањето на одлуките за 22 лица дојде до бренување во јавноста. Знаеме дека и меѓународната заедница има став целосно да се повлече аболицијата. Сметате ли дека сепак председателот Иванов ќе се предомисли и целосно ќе повлече аболицијата, што и го очекува нели најголемиот дел од македонската јавност? Па вака, не можам да кажам за председателот Иванов дали ќе се предомисли или не директно, но ценам дека половичното исклучување на аболицијата, односно повлекувањето на одредени на аболицијата за одредени функционери не е доволно, секако. Значи, неопходно е целосно повлекување на аболицијата, бидејќи аболицијата представуваше еден правен преседан во кој 56 лица се најдоа повисоки од законот и тоа го направи председателот и затоа мислам дека ова многу штетна одлука за македонското владење на правото мора да биде целосно повлечена. А дали ќе биде, тоа секако зависни очигледно и од политичката проценка на председателот Иванов, но и на ВМРО-ДПМНЕ, од чија што партија де факто и доаѓа председателот Иванов. Исто така и меѓународната заедница притисна на некој начин, пушташе, да кажам, информации и препораки за повлекување на аболицијава. Дали тоа значи дека Македонија не ги следи доволно сигналите на меѓународната заедница? Мислам дека не се работи за сигнали од меѓународната заедница, се работи за, како што напоменав, владење на правото и почитување на уставот. Значи, не може одредени функционери на власта или поврзани со власта, па и со опозицијата, да не одговараат за доколку направиле одредени кривични дела. Значи, секој во оваа држава е еднаков пред законот, или треба да биде, и од тука треба да има целосна аболиција, не затоа што така кажале странците и меѓународната заедница, туку затоа што тоа е последна шанса за Република Македонија да го задржи како такво владење на право, да задржи владење на право. Знаеме дека Македонија подолго време е во политичка криза и кога се наслутуваше незината разрешница, тоа не се случи. Сметате ли дека доколку продолжи кризава, ќе имаме одредени блокади и последици? И какви? Мислам дека Македонија како држава нема да има посериозни последици од ова што е веќе сега многу сериозно. Значи, кризата не е сама по себе проблем. Проблем се причините кои доведоа до кризата. И секое решавање, фасадно решавање на кризата, само за да се реши кризата, а да не се решат причините за кои дојдовме до криза, ќе биде вовед во нова криза. Значи, власта и односно партиите од власта кои беа подписнички на договорот од Пржино, цело време целеа кон фрлање пепел на оганот кој за жал се уште постоеше и се уште постои. Значи, се додека причините за кризата не се решат, не можеме да зборуваме за евентуалната штетност на кризата, бидејќи штетата во оваа држава е направена од причините за кризата, а тоа се неодвојување на партијата од државата, непочитување на начелата на поделба на власта, значи мешање на извршната власт во судската и во законодавната власт и многу други работи, неслобода на медиумите, непречистен избирачки список кој праи проблеми, не може да се организираат избори и така натам. Значи, се додека таа низа на проблеми не се реши, ние не можеме да зборуваме за излез од кризата, само за да излеземе од кризата. Дали Македонија ќе има одредени санкции од надвор во врска со политичкава криза, затоа што знаеме дека меѓународната заедница е гарантор нели на подпишувањето на договорот од Пржино и негово спроведување? Значи, Македонија, односно граѓаните на Република Македонија, не се виновни за кризата. Виновни се политичките елити и подписничките на договорот што самите не го исполнија. Значи, единствени санкции или
друг вид на, на мерки кои ќе ги натераат да, да го почитуваат оно што го подпишале, треба да има за оние кои се на масата преговарачка, значи за четирите политички партии. Не верувам дека меѓународната заедница би имала санкции за самите граѓани, односно за државата. Па добро, државата е широк концепт, ама не верувам во таков тип на санкции. Мислам дека не сме дојдени до таму. Како што се заговараше за враќање на визите, економски блокади и така натаму? Не, тоа е, мислам дека, тотално надвор од тема сега. Она што може е евентуални индивидуални санкции за одредени политичари кои според меѓународната заедница ќе бидат таргетирани како одговорни за политичката криза, за невладење на правото што сега ни се случува во државата и така натаму, но и тоа е многу малку веројатно, бидејќи меѓународната заедница, еве да кажаме ЕУ, е еден комплексен сет на одлучувањето во меѓународната заедница е многу комплексно во Европската унија и не верувам дека ќе може да се дојде толку лесно до одлука, евентуално одредени членки на ЕУ или САД, како една држава, би можеле индивидуално да донесат полесно таква одлука. Но на ниво на EU28, значи сите членки да донесат заедничка одлука, тоа е многу помалку веројатно. Така. Знаеме дека Македонија треба да ги следи препораките на Прибе, меѓу кои веќе и споменавте. Една од нив е најважната одвојување на партијата од државата. Меѓутоа, во овој контекст вие имавте едно истражување кое што се однесуваше на тоа како владата ги донела законите, како постапувала со јавноста, со граѓаните, дали било доволно транспарентна. Овие истражувања ги изнесовте, односно резултатите ги изнесовте неодамна. Што е конкретниот заклучок од ова? Како ја гледаме Македонија тука? Значи, нашите истражувања во рамките на проектот Огледало на владата беа насочени во проценка на отвореноста на владините институции во процесот на донесување на одлуки, односно во процесот на креирање политики и подготовка на предлог закон. И тука забележавме на намалување на индексите со кои ја мериме отвореноста на владините институции. И она и плюс забележавме дека огромен број на закони беа донесени по скратена постапка и не беа објавени на единствениот национален регистар на прописи ЕНР, кој е една веб алатка каде што граѓаните треба да се информираат за законите кои се во постапка на подготовка. Значи, согласно деловникот на владата, сите министерства предлог законите, пред да ги однесат на ниво на одлучување во собранија, треба во рана фаза на подготовка да консултираат јавноста. И тоа треба да се прави, меѓу другото, и со поставување на предлог законите на овој единствен национален регистар на прописи. Значи, Македонија има влошена состојба на овој план и предпоставувам дека и следната година нема да биде ништо подобра. Па не можам да бидам оптимист. Значи, оваа година забележавме само малку бројки. Значи, од 541 закон донесени од страна на собранието, само 88 ја има поминато постапката, беа објавени на нивните текстови на нацрт закон, беа објавени на ЕНР, на овој интернет портал. Така, Ѓузелов, ми јавуваат од режија дека ги трошиме нашите 10 минути. Ви благодарам што гостувавте во нашето студио. Се надевам дека ќе имаме прилика повторно да разговараме. Ви благодарам и на почитувани гледачи, тука завршуваат 10 минути. Останете со програмата на телевизија 21.